Сакам да се заблагодарам на директорката на Адиент, Катерина Николи Зенделов, за можноста денес да бидам дел од работниот процес кој што се одвива секојдневно во фабриката во Штип. Адиент е еден од најголемите инвеститори во државата, како по големината на инвестицијата која што е направена, досега над 20 милиони евра во производствениот капацитет, така и по бројот на вработени. Тие оваа година слават редок јубилеј, 10 години од фабриката која што сме тука присутни во Штип и 5 години од фабриката во Струмица. Вкупно имаат 3000 вработени, 1700 во Штип и 1300 во Струмица. Производствениот процес, како што видовме, се одвива со најсовремени методи на работа, автоматизиран, а сите вработени ги имаат највисоките стандарди на обука и на извршување на работата. Исто така сум многу задоволен што во услови на најголема светска здравствена пандемија, Адиент не отпушти ниту еден вработен, туку напротив, во декември и во јануари оваа година, значи декември минатата година и јануари оваа година, бројот на вработени е зголемен за 90, а менеджерскиот тим не увери дека плановите за иднината се раст на компанијата, инвестиции во нови основни средства, во нова автоматизирана опрема, како и инвестиции во знаењето на вработените и вработување на нови вработени. Технолошко-индустријските развојни зони во изминатите години покажаа дека со правилен пристап на соработка и поддршка со инвеститорите тука, дека и платите раснат, значи од плати кои што беа на ниво просечни плати од 21.000 денари пред 2016 година, сега веќе имаме плати кои што се на ниво од 28.000 денари. Секоја компанија го организира своето работење согласно со нивниот начин на работа и согласно со плановите, но навистина сум задоволен од она што го видовме овде во фабриката и од она што успеавме да го поразговараме како со менеджерскиот тим, така и со вработените.